Ето на лева страна Цветановски, сега му се придодава и Аломерович. Аломерович сега обид за центар шут во 16-етникот, во пет терец од топката, но на место е Голманов Захов и веднаш кон играчите од средината дотре во дуелот со капитенот на Македонија Ѓорче Петров. Абдурахими сега на лева страна. Стојановски удар на Абдурахими од ивицата 16 метри, може би 7.